Ако се потполни вакцините кои што треба да ги прими детето до денот на запишување на училиште, тогаш родителот има право да го запише детето во училиште. Доколку нема потполна евиденција, односно не се примени сите вакцини кои што детето требало да ги прими до запишување на училиште, потребно е истите да ги прими во соодветен период во консултација со лекарот кој што работи во најблискиот диспанзер, односно во диспанзерот каде што се вакцинира детето.